Добре дојдовте во темата на неделата на Слободна Европа. Во следниве минути, преку нашиот видео избор, ви го презентираме и светот на Македонија. Овој пат за заладувањето на односите меѓу Западот и Русија поради руската инволвираност во кризата во Украина. Тоа, како што е познато, доведе до меѓусебно воведување санкции. Европската Унија, Соединетите држави и некои други западни земји настојуваат преку серијата санкции да ја принудат Русија да ги тргне рацете од Украина. Земјите од Западен Балкан поделени по оваа прашање. Кризата во Украина доведе до пресвртница во односите меѓу Западот и Русија, а некои аналитичари оценуваат дека повторно сме сведоци на нов вид студена војна. Имено поради руската анексија на Крим и вмешаноста на Русија во конфликтот во Источна Украина, Соединетите држави, Европската Унија и некои други западни земји воведоа санкции против Москва, која пак одговори со противмерки. Пред две недели Европската Унија ги прошири санкциите против Русија, а шефицата за надворешна политика Фредерика Могерини оцени дека санкциите се ефикасно средство. Инструментот што го користиме досега во нашата политика, односно економскиот притисок со санкции, е ефикасно средство во пошироката стратегија. Имено Западот го поддржува територијалниот интегритет и суверенитет на Украина и настојува да ја принуди Русија да не ги помага сепаратистите во Источна Украина и конфликтот да биде окончан. Поради тоа Европската Унија директно или индиректно бара не само од земјите членки, туку и од оние кои настојуваат да и се приклучат на Унијата да ја следат заедничката надворешна политика. Иако немаат обврска, земите кандидати за членство со својот однос кон санкциите против Русија всушност се определуваат на чија страна ќе застанат, на проевропската или проруската. Балканот и по ова прашање поделен. Српскиот државен врв јасно стави до знаење дека нема да воведе санкции против Русија. Премиерот Александар Вучич и посредбата со рускиот председател Владимир Путин, како и по состанокот со еврокомесарот Јоханес Хан во Белград, изјави дека Србија својата иднина ја гледа во Европската Унија, но оти нема намера да ги примени санкциите против Русија. Но на тој пат кон Унијата, Белград ќе мора, ако не сега, тогаш за една-две години, целосно да ја усогласи надворешната политика со Брисел, велат дипломатски представници. Во меѓувреме, според аналитичарите, Србија можеби ќе има краткорочен профит од извозот во Русија, но се изложува на долгорочен политички ризик во односите со Западот. Од друга страна, државниот врв на Црна Гора пак им се приклучи на санкциите на Европската Унија против Русија. Како земја кандидат за членство во Европската Унија, ние сме обврзани да ја следиме заедничката надворешна политика, усогласена во Брисел. Црна Гора не воведе санкции против никого, туку само ги применува мерките што се усвоени од страна на Унијата против поединци и компании од Русија и од Украина, е ставот на владата во Подгорица. Косово исто така ги применува санкциите на Западот против Русија, иако од економски аспект станува збор за символична одлука, бидејќи трговската разбена меѓу Русија и Косово и пред санкциите беше символична. Владата на Косово излезе со став дека ги поддржува санкциите во интерес на меѓународниот поредок и поради кршењето на суверенитетот на Украина и агресијата на Руската Федерација врз таа земја. Босна и Херцеговина засега нема никаков став ни за ни против санкциите. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видео избор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Македонија засега балансира меѓу Европската Унија и Русија, а владата досега не се изјаснила децидно по прашањето со санкциите против Русија, иако е евидентно дека не ги применува. Дали поради ваквиот однос може да се очекуваат некакви политички последици врз земјата? Македонските власти се уште во јавноста не излегле со јасен став дали ќе бидат воведени санкции против Русија поради нејзината улога во конфликтот во Украина. Засега тие игнорираат да ја следат праксата на Црна Гора и Албанија, кои ја дадоа поддршката на Европската Унија по повикот и потенцијалните кандидати и земјите кандидати за членство да се приклучат на позицијата на Унијата за украинската криза. Исмет Рамадани од Евроатланскиот совет на Македонија вели дека нема дилема оти македонските власти
треба да ги почитуваат одлуките на Европската унија како земја кандидат за членство без двоумење и калкулации. Но за жал мислам дека нашата влада во овој однос калкулира. Дури чудно е тоа што ние се уште немаме конкретен став, јавен став од владата. Дали ги прифаќаме, значи, односно ги прифаќаме тие одлуки, односно апелот од Европската унија, или не го прифаќаме тоа и се однесуваме доста неприфатливо во однос на Европската унија. Малинка Ристевска-Јорданова од Институтот за европска политика вели дека Македонија мора да води сметка за своите интереси и во случајот е во незгодна ситуација затоа што тие санкции би имале пред се политички последици. Тука две работи се земат предвид. Една, фактот дека ние сме во застој во евроинтегративниот процес, значи точно дека како држава кандидат имаме обврски, но од друга страна ние не напредуваме во процесот. А вториот многу важен факт што македонската политика го зема предвид е прашањето на името, а во случајов Руската Федерација нема признато под уставното име и губењето на незината поддршка во однос на тоа прашање би било огромен шамар за Република Македонија. Рамадани смета дека калкулациите на македонските власти по прашањето имаат политичка позадина, бидејќи има одредени структури кои се залагаат за политика поблиска до Русија. Што за мене е погрешна опција која би можела да биде евентуално, затоа што ние прво како мала земја воопшто не сме во ситуација да бидеме земја која може во идина да диктира некаква политика или некаков однос во тоа што значи понатаму и однос Европска унија-Русија. Според Ристевска-Јордановска нема двоумење околу санкциите, туку повеќе се работи за став да ни се крева прашина околу прашањето и да се помине по-безболно и да не ја имаме Русија како противник во надворешната политика. Според Рамадани, пролонгирањето на санкциите ќе предизвика да се загубат симпатиите за Европската иднина на Македонија и да се забави процесот. И тоа беше се во овој видео избор во кој ви го презентираме светот на Македонија. Следете неповторно на slobodnaevropa.mk и наредната недела.